I am a pediatrician in the Netherlands, and I'm also a patient representative from rare disease in the Netherlands, and I am in the European Commission on Rare Diseases. So I talk about these different things. So in 2009 there was a big investigation by urologists. What was the problems for children and adults with a rare disease? There are three main problems. They cannot find their diagnosis, have to wait for a long time. When you have the diagnosis, you have not complete care, and also there is a lack of social care. So it's three different main problems. So the European Academy of Pediatrics, which I collaborate with, also with the Macedonian pediatricians, started together this commission. We have identified that we should promote identification of children through primary care with a rare disease, and that we should give them a right diagnosis and good management programs. What is the problem? Most of the rare diseases present in childhood. A disabled child will most likely have a rare condition. Prevention of illness by early diagnosis and care may reduce the number of disabled people. All children have the same human rights, whether they live in a rich country or poor. And still, children with rare diseases are one of the most excluded groups in society. So prevention of disease, we know by holistic screening, by vaccination. This is what we do all over Europe already. All the world, children in the world are vaccinated through preventive programs. All the children are seen in child health care programs. И сите деца се прегледуваат преку програми за грижа за деца во Германија, Молдавија, Словенија и Македонија. Имаме слични програми за да ги проверуваме децата и да работиме на скрининг. И што можеме да го направиме дома за подобра грижа и разбирање на луѓето со ретки болести. Европската комисија и експертска група на ретки болести даде препорака да се поддржи интеграцијата на ретките болести во социјалните сервиси и социјалните политики. Тоа е многу важно за луѓето со попреченост. Ова е нова препорака од оваа година. Луѓето со ретки болести се разбира. Децата, но и возрастните, треба да бидат во главните програми за социјални услуги. Треба да се обучат професионалци за подобро да дадат грижа и треба да се разменуваат квалитетни информации. Овие се препораките. Националните центри за експертиза треба да обезбедат интегрирана грижа. Значи не само од страна на специализирани професори, туку и грижа во близина на домот на детето. Разбирам дека дури и можеби во Македонија и во Бугарија и во Молдавија децата се уште се напуштаат, се даваат во институции кога имаат комплицирани ретки болести. Во Холандија тоа не е случај, се многу интегрирани и би сакал да се работувам со вас за да подобрим состојбата. Има европска мрежа референтна со специјалисти што работат заедно, кои што треба исто така да промовираат интегрирана грижа, што подразбира се, вклучува се. Тоа би било можеби малку проблем кога еден професор за срцеви болести како тој ќе интегрира нега во село во Македонија или во Холандија, како ќе допре до нив. И тоа е проблем. Значи, сите овие специјалисти треба да работат заедно, но треба да работат истовремено и со примарната здравствена грижа. Ретките болести се многу сложени. Станува збор за различен ДНА, различни клетки и се многу различни видови. И професорите во лабораториите многу добро знаат како да ги најдат, но што потоа, што се случува потоа. Овие болести имаат многу различни последици. Еден ген може да направи епилепсија, тумор на мозок, само еден ген, една болест. So that makes it very complicated. И тоа многу ги усложнува работите. So also again a recommendation препорака е дека multidisciplinary holistic care. Треба да имаме дисциплинирана холистичка
центрирана кон личност грижа, особено да биде центрирана околу личноста со попреченост. И треба да има стандард за грижа, дури ако болеста е многу сложена. Исто така, Стоахман-Найман синдромот го представуваме во Холандија, има многу проблеми со исхраната со панкреасот и многу анормалии, но и некои ментални проблеми како аутизмот, тоа е комплексна болест. И како го направивме тоа? Направивме различни модули, панкреас, скелет, коска и така натаму, различни модули, за да можеме да ги документираме под категорија различни. Сакаме да ги поддржиме нашите семејства, подобро да ги разберат ретките болести. Ова за конкретна болест, но може да се примени и на други ретки болести. Па правиме апликација што може да ја добиете на телефонот и може да сами да си ја проверите грижата за своето здравје, да го контролирате своето здравје. Ова е уште една препорака од Европската комисија. Треба да има информација, треба да постои мрежување и така натаму. Ако имаме таа соработка за ретки болести, многу различни ретки болести, и ако соработуваме по земји, тогаш можеме да направиме еден универзален систем и да собереме податоци од секаде, Македонија, Холандија, Франција, Шведска, од секаде на ист начин. Тоа е можно. Исто така, например, Душен е една болест која што не е толку нетипична. Прво, диагнозата може да се направи доста рано. И потоа детето, ако не се направи доволно рано, ќе заврши количка. Со многу болести децата завршуваат во количка. Значи, ако имате систем за кодирање, за дали е потребна количка, тој истиот систем може да се примени за многу други болести за кои што е потребна количка. Како што кажа, во Полска бев на состанок на овој тип на болест. Тие претходно не се виделе едни со други тој тип на деца. И тоа беше многу тешко за родителите за да видат како се влошува болеста. Исто во Дубровник и во Молдавија. Имаме сите имаме исти ретки болести во нашите земји и тоа не зависи од тоа колку пари има во вашата земја. Во целиот свет, Светската здравствена организација се труди да обезбеди подобра здравствена грижа на сите луѓе со попреченост. И се надевам дека можеме да соработуваме за да подобриме тоа. Повторно, овие се препораките, интегрирана грижа, интернационален систем, за сега сите имаат различни системи и многу е тешко да се споредат работите, но постои Конвенцијата на Обединетите нации за правата на луѓето со попреченост. Тоа се добри практики и социјална грижа и треба да се истражува како да се подобро тоа работи. Овие се препораки од годинава и мора да се имплементираат. Во Конвенцијата на правата на детето и Конвенцијата на правата на луѓето со попреченост истакнува како луѓето со попреченост децата со попреченост имаат еднакви права како сите други деца. А сепак би било многу голем проблем во Европа, каде што има толку многу јазици, толку многу земји, да се изедначи таа грижа на еднакво ниво. Но ако направиме, го успееме тоа да го направиме во Европа, ќе имаме модел за целиот свет. Година бев во Кина и тоа би било и апликативно и таму. Уште еден проблем е дека имаме богати земји како Холандија со високи приходи и имаме земји како вашата со ниски приходи. Може да видите дека смртноста кај децата е директно обврзана со парите што ги има вашата земја. Во 2010 бевте една од земјите со највисока стапка на смртност во Европа на деца. Многу работи би можеле да подобриме доколку сработуваме и ги земеме овие податоци. UNICEF сака да подобри грижата, собирајќи подароци на истиот начин, и тоа е оно што можеме да го направиме.
Овие презентации ги слушам за болести на очи, за деца со слепилока и луѓе со Даун синдром. Го гледаме и тоа кај нас. Слушам за Ушерс синдромот со глувост. Сум го видела и тоа во Холандија. Разликата е во тоа како го документираме и во информацијски технологии би било добро за да можеме да имаме да го работиме тоа на ист начин, да документираме на ист начин. И така, ќе домиеме, тоа самото по себе би било подобрување. Матичните педиатри најмногу ни треба затоа што се тие кои што први ги гледаат децата и кои што прв пат забележуваат дете со повреđености. Ако почнеме од таму, можеме постепено да подобруваме грижата за другите системи. Например, ова е оно што ние го правиме во превентативната нега. Имаме тест за скрининг на очи, како што гледате тука. На сите деца им работиме катарак, глаукома и така натаму. Тоа едноставно пред што го имаме во програмата. Предпоставам и вие дека го работите, затоа што за овие програми се горе-долу исти во секоја земја. И ако електронски ова еднакво го документираме исто насекаде, тогаш веќе можеме да направиме апликации телефонски за сите болести. Значи почнете само со неколку, направите модули болести на очи, па ги поврзувате дел со болести на очи со Даун синдром, болести на очи со Ушер синдром и така натаму. И потоа може да ги менувате модулите. И во тој истиот корпус користите различни системи за кодирање, овие се сите интернационални системи за кодирање кои што можат да се применат во IT, во информацијски технологии, и тоа не е ни многу тешко. Ова исто така го промовиравме во Кина. Конечно, се надеваме дека можеби луѓето со повреđеност ќе имаат можеби имаат ген за повеќе среќа отколку луѓето без повреđеност, затоа што навистина се трудат најмногу што можат да чувствуваат во животот. И навистина би сакала да ги поддржам сите овие луѓе кои што толку се добри, како и вас со вашата организација, кои што работите за подобрување на животот на секој со посебни потреби, не само тука во Македонија, туку што во Прашања? Јас имам прашање. Дали во моментот се работи на некоја апликација која што да речеме ќе биде функционална во повеќе земји во Европа, зашто господјата сега кажа како пример за апликација за Колега, чека да преведам. Колега. Ај уште може почне. Дали во моментот се работи на некаква таква апликација за смарт телефоните, каде што нели луѓето кои што имаат дете, например, со оштетен вид или нешто, дали воопшто се работи на тоа или сето тоа е се уште во идеја? Конкретно за што? Ама ти не го слушна предавањето, значи она кажа дека може да се направи апликација. Најпрво, се во групи. Тука сме заедно со луѓе со повреđеност. Во другиот хотел се педиатрите, а не сме заедно. Но оно е тоа што се случува. Ако зборувате со луѓе од IT, тие ќе бидат во трети хотел, например. Тоа е оно што се случува, затоа многу е важно да се интегрираат пациентите, организациите за пациенти и оние што се работат, обезбедуваат грижа и луѓето на IT. Затоа што многу често гледам само луѓе од IT и тие најчесто сакаат добро да заработат. И сакам да се интегрирам со нив затоа што пред 2 години бев во Италија на работилница како да се разменуваат податоци. И сега помалку разбирам за тоа. За се разбирам помалку да IT, па секој треба помалку да разбери од професијата на другиот или од проблематиката на другиот. Пред
Загриженост е многу е важно до пациентите да кажат што им треба и потоа ние како доктори што ние можеме да направиме и на кој начин тоа луѓето информатичарите може да го поддржат. Затоа е важно да се интегрираат овие три групи на луѓе. Мислам дека може да направиме нешто ако сите се потрудиме. За мене би било многу вредно да направам нешто во Холандија што би можело да се примени и тука. Ако имаме многу софистицирани технологии за скенирање на мозок, тоа не може да го направите тоа зашто е многу скапо, но може да направите нешто друго што е ефтино. Значи почнуваме од долу, од дното, па се качуваме од најосновните работи, па оттаму прошируваме. Значи не почнуваме од најскапото, туку од најпростото и најефтиното. Затоа треба да се почне соматичната, со основната нега. Дали вашата земја пред многу години беше слична на нашата однос на свесноста и прифаќањето на недостатни потреби? Само може да коментирам нешто, памти го прашање. Such a software is really not very hard to be programmed because it should be a web-based in order for people with smartphones Таков софтвер не е многу тежок за создавање, затоа што може да се програмира и со смартфони и тоа не би било проблем. Таков софтвер постоеше пред многу години во Упсала, во Шведска, каде што е интернационален центар за... Ако го погледнете ова, имате душевна болеста. Ви требаат многу системи за кодирање и различни луѓе од професии што треба да ви го дадат истински систем за кодирање. Треба да диагнозирате душевно, што е во лабораторија, преку скенирање на ДНК, потоа ви треба тој систем за кодирање, потоа ви треба друг систем за кодирање кај докторите, односно мерењето на крвната слика и тој тип на кодирање и тоа е што го сватив, дека тоа е можно. Но никој не го прави затоа што сите работат во својата сфера. Во големи IT бизнеси што се многу скапи, а вие едноставно немате многу пари. Вие немате пари, а тие сакаат да не искористат и нас за да заработат. И малку Оно важно што постои за свесност е затоа што токму тоа сака да го кажем ние ако може би некои погрешно да не сватиме, меѓутоа не, ние имаме многу добра намера на направивме првме и правилно потреби се случува. И тоа го најавивме дури на надлежните кои што сега го организираат Конгресот за педиатри и предложивме заедно да бидеме. About this synchronization of the other colleagues that are in Alexanderpalace and our colleagues here. So we have established the days. Восставивме за врска со сигнализацијата на Конгресот во Александрпалас. Ние ги одбравме датите пред 6 месеци, седевме бидеме заедно. Тоа не е критика. Не е критика, но за мене ќе беше многу згодно. Клиниката за педиатрија знае, но ми не заборавија дека веќе закажавме. Единствените датуми што тие ги имаме слободни беа исти и кога ги закажа естествено, ние рековме имаме исти денови многу сличен. Во Холандија, да ви кажам, нема дури ни соработка. Јас лично смеам дека е полесно. Ами не би било полесно да го направам во Македонија, затоа што сте мали, немате пари. Па ќе мора да е ефтино. Доктори што прават подобри диагнози отколку некои луѓе во Холандија. Можеле било каде да се надпреварува. Значи треба да размислиме како можеме да соработуваме. И за да го направиме ова, да го расшириме да биде глобално. Има само две работи се потребни за да се продуцира добар медицински софтвер. Ова го зборувам како директор медицински
медицински not директор satisfied на with клиниката the за EHS we радиологија. have because it was programmed in Delphi back in 2008. Може би For од 2008 2008 it was perfect. беше супер тоа што го добивме, но за 2016 веќе е далеку од добро. For the extension just of my Кога clinic станува збор за and some екстензијата на 30 мојата licenses, working licenses, клиника и некои работни дозволи и треба нов софтвер кој што кошта големо. good programmer is Значи, добар always expensive. програмер е секогаш скап програмер. Application like this Апликација have to какова be web-based, have мора to да be биде базирана offered на internationally, has to be веб, in English мора or да some биде other и на languages, англиски и на други and has to јазици be very interactive. и мора да биде многу Has to be интерактивно. very interactive. Has to be clouded. Has to have Мора да има at least клауд, several мора да servers има where барем неколку сервери backups would за be бекап, done in order to have all the data за да untouched. се имаат сите податоци да останат недобрени, но се Really can може be да се done. направи. I think it's not that we should say one company to do it. We Не should треба say само this една is what компанија we да го need. We should направи, make туку треба да like a речеме ни recipe треба book. ова, Yeah. како It's книга со open рецепти, recipe да book. биде Everyone can отворена cook. и секој може да сготви And понешто. And then, for example, we made this Пример. application only for Ја направивме ова 18,000. We апликација made за our Excel 1800. sheets. This is how Направивме we Excel, document. We document the табели, codings, we document. кажавме како And да then, монтираме, како кодовите ги so документираме. I think if it's in Holland 18,000, it will be far much less here. It should be. И ако би било, се извинувам, ако било 18,000 евра, тогаш би требало да е помалку тука. Но за мене е многу важно да знам што користите во матичната примерна Primary care, грижа. the only data that is А единствените exchangable in primary care, податоци што се but only оттаму among the ministry да and се the doctors, is the name, разменет family name, се some помеѓу other Министерството general и докторите statistics се like, името, ID number, презимето, некои address општи of the patient, статистики, and матичен only број the адреса на diagnosis. пациентот Only the diagnosis. и само диагнозата. Yeah, that it is. Не берам That's the диагнозата. start. But the program Берем is тоа почеток. If you have a diagnosis, you make a link for Ако child имате Down syndrome. диагноза, We have ако a детето child има Down синдром syndrome, Даун, then we make a link. It's small. It's not very тоа complicated. не е многу You комплицирано. just put little things, not Едноставно, everything. најбитните работи ги The problem ставате is на this се. program in Linux and it's Проблемът very е- hard to change. Програмата е But во you Linux и е can многу тешко subtract. да се Now I направи. want to subtract the data to Треба your да се own personal health record and then from преземе there. податоците во вашиот очето лично досие, некако полесно во меѓувреме. Is to be Идејата на absolute national софтверот е database about да биде every patient, општа every национална man, база на every податоци за секој It starts. If you пациент, get за секоја диагноза. from your organization, Ако почнете од вашата you can say, организација, може да we want кажете personal health record, we сакаме want our data лични to our own. досиеа, And then, здравствени досиеа и така натака. The problem with this system that it's Проблемот not е со complex. If овој you систем, need imaging, доколку fluid се view, then се if текстови во you витрата just put слика, in, oh, well, this is detail, but тоа е детал. if you But put in where you can everyday find practice it, we miss it. that's the problem. You have But to think we can, this is in detail, but it Ова is се possible. детали, но сепак е можно. And not so expensive as И не people толку make. скапо како што луѓето not веруваат only дека. that, there is a company that Има produces компанија што digital pens произведува that дигитални work as analog pens, but whatever, no пенкала што matter of работат how како аналогни hard or пенкала, how bad is your лош да е handwriting, it вашиот transfers ракопис, тоа data се digitally, encrypts data датата, straight into the податоците system. се енкриптираат во We think системот about и implement them in размислуваме everyday да use, се especially имплементира with тоа во hospitalized секојдневна patients. Yeah, Because remember потреба, those особено во temperature lists? хоспитализирани пациенти, затоа што We листите write за them температура ние So when we мануелно put ги down manually, запишуваме. it goes directly into the Кога нешто ги database. запишеме So на there are писмото, more директно and ги се more and внесе more во tools. базата на There are податоци, more има and се more повеќе и tools now. повеќе But I want to сега. ask you Би a сакала да ве question. прашам Господи, сега. да вас да кажа се. Окей, можам ја да кажам нешто. Само дозволи No, да she кажеш. can ask Појде, you. појде. Појде. You first. Ти ги преведуваш така. I'm president, председателство на ресурсниот центар на регистрирани деца за Скопје и така. Macedonia for children specialties. Ние имаме прашалник од 70 We have a прашања, questionnaire of анкета 70 е улично. questions. Имаме софтвер We have software. кој што ги дава сите податоци по вертикала и хоризонтала. From vertical to horizontal. Значи започнува со класичните информации, име, презиме, диагноза, но што се
отидовме да скенираме состојбата на целото семејство. Само параметри. Сите параметри, значи 72 можеме да ги пратиме на господјата. Да. On disability question? Да. Да. Дури до тоа дали се дискриминирани во кои сегменти се Even up to дискриминирани. the extent of the question, are they discriminated, up to what level are they discriminated, etc. Имаме регионални и национални координатори, значи тоа е проект на УНИЦЕФ, учени се пет координатори, кои што на терен ги работат анкетите. That on field are performing the questionnaires. 5 agents that on field are doing the questionnaires, Што е многу малце. which is a very low number. Значи и покрај нашата проекција во аутостратегијата дека ќе успееме да имаме некаква референтна точка за 4 до 5 години, In 4 to 5 years for the whole territory. која ќе можеме да ја пресликаме како некој модел, на терен се покажува дека тоа е многу тешко да се But in реализира. practice, the project shows it's very hard to implement. Затоа што зборуваме за семејства, кои што традиционално се затворени, Are very conservative and closed. збориме за систем кој што е тешко е да се пробие, Which is very hard to break through. Избориме за законот за заштита на лични податоци кој што не е дополнителна сок. There is a law on protection of the personal data. And no, that law is only about the protection of the ID number, not the family name or the first И name диагнозата. and the diagnosis. Некаква форма на ова што го зборувате, значи еве имаме во некаков Some зачеток. form of this as you speak about the software is parallel idea that the resource center and that they have in their heads, Оптимално би било да би можеле барем 30 до 40% од семејствата да попишеме со тенденција да тоа го пресликаме They have the question of some 30 up to 40% of the families, it would be a good start to Бидејќи активно сум вклучена во овој процес од почеток, реално сум во овој момент песимист. And the president of the resource center she was from the beginning involved in the project. Now, at this moment, from this point of view, she's pessimist. Верувам во резултатите, значи во бенефитот кој што би се добил од цело тоа. Значи јас прво го знам како родител. She knows this first as a child, as a parent. Меѓутоа, критериумите кои што беа кажани од господјата, мала популација, мала држава, ефтино, значи да, софтверот го направивме за 1000 евра. The software costed 2,000 euros, Но на терен, but in practice, тоа некако не оди. што ли се најголемите проблеми на терена? Идат тие 5 други потишуваат, така? Прво, достапноста на семејствата. Значи, ние традиционално имаме затворено семејство кој што не се јавува сам. For the questionnaire. So families do not involve What is the question? voluntarily. What is the Even example question? we have some of the questionnaire what is out of our official database because they don't authorize it to put them in. You understand? They make questionnaire and they told us, okay, I will not go for the database. It's very difficult to find them. It's Can very I difficult to visit you? Yes, it's very Tomorrow? difficult. Okay, a question for everybody. A question for everybody. What is the major issue about the families that don't like to cooperate with the NGOs? What is the secret that they want not to be shared? What is it? The disease itself? The genetics maybe? She's regional coordinator and she do that on Beto. Недовербата првично, значи има недоверба, затоа што се смета дека никој многу невладини издруженија кои што сакаат да прават There are many NGOs that are established, кои сакаат да прават проекти сметајќи и пари, значи да ги измекуваат пари. Making money? making money. But it's unisex. It's not only Yeah. it's Well, even there are many when others we which are not explain included. them that it's behind
parents, research center of parents. I'm parents, first of all. I would say And market Rebecca information. and he, I but think it's again, about the they have the, sorry? I would say market information. I think да, и в различни сме сиромашна земја, каде што најголем 80% од родителите не може да си пружат рехабилитација на своите деца. Да, тоа се ќе го Значи, збориме во... и кога ќе се нагласате, има едно прашање во прашалникот, кој се Дали ќе може синхроно да преведе, значи, пошто се годиме со синхрон превод, молам сите споро да зборувате. Бидејќи кога зборувате брзо преведувачката не може да ве стигне. Сега на господја Елизабет ќе им дадеме слушалици, а ви го provide now with... Ана. Кажи нешто да не дали да чуе. No, I don't hear. Let's try with the other hands. Едно од прашањата во анкетниот прашалник се однесуваше на потребите на родителите, кои што имаат дечиња со посебни потреби. Имавме наброено неколку опции кои што требаше да ги наведат како приоритетни. Така што 80% од родителите наведуваат дека најповеќе им треба финансиска поддршка. Така, ние нудиме, значи, нудиме психолошки кампови, нудиме родителска поддршка, значи, советување, така како невладина организација, меѓутоа секаде нагласувам дека нема финансиска поддршка, затоа што најголем дел од родителите кажуваат дека имаат проблем и потреба, значи, од рехабилитација, кои што кошта Has any of the parents of their children have their 80% own, немаат, 80% do not have, значи се недоволно едуцирани самите not родители, не educated користат themselves. воопшто, значи тоа се така, тоа се најчесто се социјално загрозени семејства кои што имаат, значи, покрај степен на едукација, значи многу сиромашни услови живеат. Значи ние Фактички не знаат освен пари што други so they don't even know what else apart from money they need. They only know that they do not have the money. Таа е реалноста. But that's the reality we are facing. What would they do with the money? What would they do? Што би направиле кога би Да преживеат. Да What преживеат. they do with the money Ако ги for има, the child sick. If you would give money, what would they do? Why do they need money? Why? They need, на нив им се they will потребни need the тие пари money за да to преживеат. survive. Значи First of all, семејството да so преживее. in order for the Многу family to често имаме survive, преусмерување very на often we средствата have кои што се reallocation наменети of за funds поддршка which на are децата. allocated for Имаме support of the children, преусмерување на they средствата reallocate за them преживување на for семејство. survival of the family, Значи за for плаќање на режиски to pay трошоци, their храна. bills, to buy some food. Најчесто Most не се often користат за сервис. they are not used for Значи дури services. мобилноста, која што Even веќе е mobility, ограничена which со is старосна limited here граница, with an age над limit, 26 години, above не знам по кој 26, I don't критериум, know why. само деца над So лица над only 26 people години може да ја above користат, 26 ја can use it. користат повеќе семејствата, It's used отколку mainly самите by лица. the Тие лица families, ги more by немаме the во families than театри, the ги немаме persons. на We do not улица, have them in theaters, we do not have them ги немаме on the streets. на одмор, ги немаме we don't see никаде, them on иако vacation, тоа е сериозен although this is од наш аспект. from our aspect. Question. So there is a family with a disabled child and a family with not disabled child. They both maybe need money because they are poor anyway. So what will happen if you give the people with the disabled child money? They will spend it on their family Yep. and not on the child. Yep. And but what is there? Is there a wheelchair? And if, for example, Duchenne patients need a wheelchair, for example, in a village, why doesn't the village supply the wheelchair instead of giving the money? The fund of health insurance is supplying the wheelchair. Значи, да не навлегуваме во друга проблематика, затоа што користењето на ортопедски помагала е во согласност со правилник кој што ги доделува ортопедските помагала врз основа на диагноза, а не врз основа на секојдневни активности кои што го намалуваат хендикепот.
Значи, врз основа на диагноза што наши корисниците на ортопедски помагала и дополнително кога хендикепот е резултат, потребата од ортопедско помагало е резултат на непримарната диагноза, ќе доведува во многу неповолна состојба. Родителите сами ги обезбедуваат во тој случај ортопедските помагала. Едно од барањата сега што ги имаме е тоа да се ортопедските помагала да се доделуваат врз основа на секојдневните активности кои што го намалуваат хендикепот на лицето. Преформулација барам. Okay, but question. What if the doctor, he says, child needs wheelchair? What if the doctor says? Здравствениот систем го ја обезбедува количка. Then the healthcare system will provide the На wheelchair. 2 години секој лице има право врз основа на диагноза, например, користење на има право на количка за електронска само ако имаше некои услови кои што треба да ги исполни. И, например, секој дете со церебрална парализа му следуваат чеви на секој 6 месеци. Количка на 2 години. So then in that case they don't need money, they just get. Значи има многу ситуации кои што се против семејствата, буквално против семејствата и против родителите. What else? Друго, например, имаат родителите право на скратено, еден од родителите на скратено работно време. Ќе ги преведеме, меѓу друго, ќе ви ги преведеме. Значи, меѓутоа више кога го почна. Скратеното работно време, право на скратено работно време од 4. И надоместокот перфектно, да не е надоместокот само 70 евро. Значи, независно од моите квалификации и од тоа колку е мојата плата месечна во нека организација, они ме надоместуваат само 4800 денари, кои што се 70 евра и што е половина од платата во најнискиот сектор, тоа е земјоделие. Тој податок сега го вадевме. Во администрација е 22.000 нешто просечно примање, значи по некој ред на нештата би требало барем 11.000 денари да биде на местокот. Не знаеме по кои критериуми е избран 4.800. Само во земјоделскиот, не е ни минимален. Не е минимален. Само во земјоделскиот сектор се поклапаат бројки. Немам податок, немам. Зашто жената сака да ги запише девојкава сите работи, ние овдека на овој конгрес за прв пат правиме заеднички со ресурсен центар со многу здруженија, значи тоа е граѓанска иницијатива за промена на законски акти, подзаконски акти, барање и така натаму, меѓутоа не сите, нормално сега, она што ни е примарно и круцијално, важно, значи тоа што ќе опфатиме што поголема бројка на луѓе засегнати лица со посебни потреби и нивните семејства. Тоа го имаме тука баш, книгата е овде надвор и ја отворивме за подпишување прв пат. Инаку вчера прв пат на педиатриската школа се отвори. Она што е многу важно, ќе ви го преведеме сето тоа на англиски, додека сте тука и ќе ви го дадеме за да не одиме сега поединечно по точки во детали. Тоа сакам да кажам. Со кои што се соочуваат родителите е тоа што институциите на некој начин не дозволуваат родителите да си ги знаат своите права. Значи, многу родители не си ги знаат своите права. Дури и самите институции не ги знаат, бидејќи се соочуваме со невидена бирократија во институциите. Многу донации од странски, од УНИЦЕФ или од други странски донаторски комисии или здруженија не стигаат на вистинското место. Значи, во невладиниот сектор нема отчет за парите. И има многу здруженија, човек здруженија, кои што ги заупотребуваат тие пари
въз основа на нашите проблеми, реално.